Нема, па градот ќе излезе со некои специјалитети. Зашто се работи? Зашто станува збор? Да, се работи за еден несекојдневен и интересен настан, кој што е несекојдневен и невообичаен за овие простори, меѓутоа е нешто што е многу познато во Србија. Значи, идејата е и од таму, поточно некои мои другари и пријатели кои што живеат во Србија ми ја кажа таа идеја, дека таму многу години назад се поготвува една манифестација која се вика Мудијада, а тоа е еден настан на кој што се подготвуваат тестиси од разни животни, значи се подготвуваат свински, јагнишки, биковски и така натаму. Кога почна да ја применувате оваа идеја, која во практика да ја спроведувате? Значи, идејата ми беше уште од летото, минатото лето, кога ми ја кажа идејата и сакав и тоа да биде и да се случува и кај нас. Дали е битна сезоната во која се прават? Значи, тоа битна, многу е битна сезоната, бидејќи тоа не можете да го направите преку летото, за да ги соберете по темата количина за натестици, за тоа се организира. Бидејќи самото штроење на животните во тие претопли жешки денови не е возможно. Значи, веќе во овие малку така постудени денови може да се обезбедат доволно количество на тестиси и да се тоа организира. Така. И како практично спроведувате овде вие во Градовци? Значи, има различни начини на подготовка на тестисите. Има на скара, може да се подготват поховани, значи прво се сварат, после се прават поховани, како и действувани. И повеќе начини. Во Србија бев сведок, бев сведок како тоа се прави на многу начини. Таму е многу повеќе организирано. Таму е еден голем простор каде што секои локални таму некои ресторанти или кафејани си земаат своји штандови и ги нудат и ги на различни начини подготвени. Така, дали како главно јадење и со што, како пијалок? Нема некое правило, тоа веќе се работи за вкус. Обично идат највеќе со црвено вино, така, нели, така, меѓутоа тоа нема. Таа сезона е, кога е потопло, обично преку летото пиеме повеќе ладно пиво, а меѓутоа сега е сезона на кога повеќе се пие вино, а исто така повеќе одговараат со вино. Кои зачини обично се употребуваат за да се подготват тестисите? Значи, кога се действувани, тоа зависи од креативноста на вкусот и креативноста на тоа што ги приготвува. Да, значи ставаме големо количество на кромит, на лук, на прас, на домати, на пипер, на сенф и тоа е. Значи се работи сепак до самото, до оно што ги изготвуваат, на кој начин ќе ги прави. Дали може да се случи да речеме после година 2, 3, 5 Градовци да направи една по-масовна, да речеме, мудијада или тестијада, мудијада му доаѓа на српски. Да. За да навистина го привлече вниманието не само на кочанската јавност, туку и пошироко на целата држава. Па зошто да не? Ние сега почнавме така чисто како начнавме како идеја и тоа одекна во цела Македонија. Знаејќи дека многу портали и тоа портали кои се доста читани, кои се доста посетувани го објавија овој настан. Така да цела Македонија буквално дозна за настанот и дури некои прв пат слушнаа дека се случува такво нешто и бараат информација повеќе стварно што како. Меѓутоа, значи ова беше само како да се даде до информација дека постои вакво нешто. И сега јас го организирам преку мојот бар, преку Кмет бар, чисто како едно почетно нешто дека може да се случи и се веќе се случува. А се надевам дека наредна година дека тоа ќе почне да биде некоја традиција со поголема масовност и во подготвувањето и во организирањето. Веројатно ќе треба да стапите во контакт со оние кои
да речеме колат свињи по домовите или штројат, па собираат на тој начин за да навистина се собере соодветна количина која ќе се чува токму за тој ден. Значи да се собере соодветна количина за да се организира на ваков настан, единствено што може да го обезбедат тоа се ветеринарите. Да. Ни живинарските фирми, ни кланиците тоа не може да го обезбедат, бидејќи јас имам разговарано и со кланици и со живинарски фирми. Обично живинарските фирми тоа го прават, штрењето го прават кога се тие многу мали, а кланиците го прават иако имат обемна работа, меѓутоа вршат клање на животни кои што се веќе штроени. Да. Значи единствено во соработка со ветеринарите може да се обезбедат доволно број на тестиси. Да, може и да влезе во некоја програма локална овде за да биде поддржано од сите оние фактори. Па зошто да не, например, да биде нешто и да биде настан кој што ќе биде обемен и доста прочунен и добро организиран со некоја таква поддршка. Така, со нови рецепти, со нови идеи кои ги купувате од соседството, веројатно може да се направат навистина специјалитети кои ќе бидат раритет на овие простори и кои ќе бидат прифатени од секоја кујна. Па може би и од домаќинствата, нели? Па да, мислам дека тоа е веќе тоа е традиционално јадење. Значи порано нашите баби, дедовци и порано сега ги фрламе. Меѓутоа порано тоа не било незамисливо, тоа е било специјалитет. Кога секој дома си ги приготвува, кога имало колево на свиња во домот, знае се дека тестисите се приготвуваат како специјалитет за вечето домаќино да седне да ги покане гостите. Во последните години е заборавено. Информација дека и јас паметам така од поодамна дека и цревата од свињите се миеле, се чистеле, се правеле, не знам, баници со црева свински и така натаму и така натаму. И па значи една од тие работи е да се вратат некои тие традиционални обичаи и преку храната што сме имале порано, за да се постојано возобноват и преку ваков начин да ги организираме и да ги промовираме. Така. Ќе консултираме ли стручњаците дали тие колку имат холестерол, дали се штетни, корисни за кога се користат, конзумираат за да речеме за мезене во големи количини, дека не е штетно сигурно. Па за тоа ви кажам право, нема многу информации. Затоа реков ќе ги консултираме. Ќе ги консултираме, да, стручњаците, да. Што во себе содржат. Да, што во себе содржат. Меѓутоа, да, кога се мислам добро приготвени, како секое месо, стоење на 24 сата предходно во оцет и вода, па други ден се приготвуваат во неколку води се минуваат, па се дин стават по околу 5 сати, мислам дека нема нешто кој знае што, не сум спретен да одговорам. Така. Јас ќе речем ако може од ориви да се прави сладко или не знам од такви некои невообичаени плодови, зашто да не се прави добро мезе со овие тестиси. Па, така нешто, логично. Да. Логично е, да. Така, благодарам ви. Ако даде Господ да има и некоја помасивна тестијада овде во Грдовци, да ја одбележиме, да започнеме нова традиција. Па јас се надевам дека ова е само почеток и дека тестијада како манифестација ќе прерасне во некои поголеми размери и дека ќе биде нешто што ќе биде по кој ќе бидеме препознатливи. Така. Може би и во светот по Европа или пошироко има некаде такви традиции и ќе треба да се истражува да се види. Ако Србија има, веројатно има и други, може би и Хрватска, може би и нагоре Данска, оние Англија каде што се произведуваат навистина сортни расни сорти свиња, да има такво нешто. Па јас синоќа, кога меѓу гостите се разговараш со така од маса на маса со повеќе луѓе, еден другар ми каже дека во Франција има видено дека најскап специјалитет во ресторант во Франција е токму тестиси од животни.